Дневникот на регионалната телевизија од ќе гледате. Охри домакин на конференција за размена на искуства и сајам за вработување. Во понеделник ќе се одржи втората седница на Советот на Општина Охрид. Презентиран државниот предлог буџет за 2018-та. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Вообичаено и избор на вестите од светот и спортот започнуваме. Градот Охрид домакин на конференција за размена на искуства и сајм за вработување, финансирани од програмата на ИПА за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Грција. Конференција за размена на искуства и сајм за вработување во Охрид. Проектот е финансиран од програмата на ИПА за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Грција. Реализацијата на овој ИПА проект ќе биде и реални вработувања, особено за младите во нашиот град Охрид, така да очекуваме во наредниот период да заживе сето она кое што беше имплементирано во овој проект и особено вмрежувањето од една страна на оние кои што нудат работни места, а од друга страна на оние кои што побаруваат работни места. Така да со таа платформа секако дека ќе се унапреди сето она што и Агенцијата за вработување досега го поставувала како своја цел и како своја активност, меѓутоа на ваков начин и Општина Охрид со овој проект покажа една сериозна заинтересираност за зголемување на бројот на работни места во нашиот град. Градоначалникот Стојановски објасни кое е значењето на прекуграничната соработка меѓу двете соседни земји и значењето на проектот за градот Охрид. На конференцијата учествуваа 87 лица, а своји поставки имаат 11 фирми од Охрид. Подигнување на економијата, односно развој на економијата преку мерки кои што сметаме дека се превземени од искуствата од Грција, односно она што мислиме дека представува начин на кој што можеме да ги поврзиме невработените со стопанските субјекти кои што имаат потреба од квалификуван кадар. Имено и во изминатиот период евидентно е дека најголемиот проблем за охридските компании е тоа што многу тешко се наоѓа квалитетна работна сила, односно квалификуван кадар за областта за која што се бара, а од друга страна, значи, невработените исто така барат начин како да дојдат до можност да работат во областта која што ја завршили. Проектот се фокусира на различни долгорочни цели, а вклучене и Меѓународниот институт за образование и невладина организација Центар за климатски промени. The main target is to support. Главната цел е поддршка на соработката помеѓу двете држави. Фокусот е на постоечките компании да се поддржат, значи постоечките компании, меѓутоа и да се поддржат и невработените да најдат вработување. Главната цел на сајмот е зајакнување на предприемаштвото во прекуграничната област на Лерин, Охрид, Солун. За да се постигне оваа цел, се организираат ефективни професионални обуки и консултации. Невработените ќе бидат во можност да формираат своји предпријатија, а постојните предприемачи и развој. Во понеделник ќе се одржи втората седница на Советот на Општина Охрид. Првата точка на седницата ќе биде избор на председател на Советот. Советниците ќе расправаат и за формирањето на комисии, како и за предлог одлуката за измена на распоредот на средствата на буџетот на Општина Охрид за 2017 година. Се очекува на седницата да се даде одговор за тоа дали е постигната и согласност околу мнозинството во Советот. Сосема едноставно, одговорот е едноставен. Ние во понеделник имаме седница на Советот на Општина Охрид и на таа седница ќе бидат предложени и избрани, ќе биде предложен и избран председателот на Советот. Значи, тука не станува збор за никакво одложување, туку меѓу во договорите со трите страни кои што се Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, втората страна е на коалицијата на ДПМН и третата на ДУИ, се договоривме во понеделник да имаме седница на Совет на која што ќе биде избран председавач на Советот. Со одлука на градоначалникот на Општина Охрид Јован Стојановски од денес, 4 јавни предпријатија во градов, 2 основни училишта и детската градинка Јасна Ристеска добија нови вршители на должност. Завршител на должноста директор во јавното предпријатие Билјанин Извор е назначена Гордана Јовановска, а нова позиција во Нискоградба е поставен Гоце Ѓоршевски.
вршител на должноста директор на јавното предпријатие Охридски комуналец е Љупчо Грдановски, а во јавното предпријатие Градски пазар Кристина Крлевска Деспотовска. За вршител на должноста директор во основното училиште Свети Климент Охридски е поставена Наташа Танеска, која доѓа на местото на Јордан Пуровски, а Елена Елнади е новиот вршител на должноста директор на основното училиште Ванчо Николески и доаѓа на местото на Жаклина Трипунова. Од денес нов директор има и над градинката Јасна Ристеска. Мери Рилкова доаѓа на местото од Роза Костеска. Наредните денови ќе бидат објавени имињата на новите вршители на должноста и на јавното предпријатие Проаква и на јавното предпријатие Градски гробишта, како и на останатите воспитно-образовни установи во градот, велат од општината. Од новопоставените директори на јавните предпријатија во Охрид, ОДВА телевизија исконтактира со новиот вршител на должноста директор на јавното предпријатие Билјанин извори Гордана Јовановска, која истакна дека ќе се работи во насока предпријатието да работи позитивно кон подобрување на условите на вработените, но и на корисниците на услугите. Денови ќе стапиме во контакти со другите новопоставени вршители на должноста на јавните предпријатија откако ќе имаат увид во информациите за состојбите на предпријатијата. Треба да се сконцентрираме сега на овој момент и однатака како да го направиме предпријатијето, значи да биде подобро, да позитивно да работи, да му биде подобро на вработените, а исто така ние сме јавно предпријатие кое што е тука создадено за граѓаните, на град Охрид, и да му биде подобро и на сите корисници, и на спортскиот рекреативен центар, така и на паркинзите. Сепак мислам дека ова нова локална самоуправа, мојот тим начело со мене, ќе успееме да создадеме на таква подобра позитивна клима во јавно предпријатие, а и во градот. Предпријатието си, како и секое предпријатие живо, не можеме да кажеме сега колку имат загуба или колку имат добивка, а сепак тоа од понеделник натака со мојот тим ќе го скенираме, ќе видиме каде е ова предпријатие и да ти завршната сметка на ова јавно предпријатие, па ќе излеземе јавно и ќе кажеме каде се наоѓа јавното предпријатие Билјанин извори. Ние мораме да и пратиме проектите на локалната самоуправа, како прво, како второ, и ние тука ќе помогнеме со наши идеи, со наши замисли како треба да изгледа тоа, и мислам дека ова предпријатие рамномерно треба да се развиват и за спортот, и за на ниво на паркинзите. Паркинзите мораме да ги посовремениме, начинот на наплатата, начинот на кој што тие изгледаат, но исто така ние мораме и да обрнеме внимание на спортско-рекреативниот центар, кој што треба да се дооформи, да се доизгради и да се направи да личите како на еден спортски, модерен спортски рекреативен центар, на кој што му доликува на еден Охрид, кој што е туристички град и бисер на Македонија. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев во придружба на заменик председателот на владата задолжен за економски прашања и координација со економските ресори Кочо Ангјушев, министерот за финансии Драган Тевдовски, советникот за финансии Ванчо Узунов денеска го презентираше предлог буџето за 2018 година кој владата го доставува до собранието на Република Македонија на понатамошно дебатирање и освојување. Истовремено, испланираниот буџет за 2018 година обезбедува и услови за реално раздвижување на економијата преку повисоки капитални инвестиции и сериозна државна поддршка за нови инвестиции, зголемување на конкурентноста и раст на извозот. Ке целиме кон што поголема реализација на капиталните инвестиции како важен сегмент за планираниот раст на економијата за наредната 2018 година. Во 2018 година уште поизразено продолжуваме со кратење на непродуктивните трошоци и тие пари ги насочуваме за потребите на граѓаните. Само еден пример, кратиме 650 милиони денари непродуктивни трошоци од ставката стоки и услуги. И тие пари ги распределуваме за редовно подмирување на врските кон буџетските корисници, за финансирање на здравствените програми и за потребите на граѓаните. Предлог буџетот за 2018 година е проектиран врз основа на реални проекции и очекувања. Целта што ја поставивме за раст на економијата од 3,2% е базирана на реални основи и е во линија на проекциите на Меѓународниот монетарен фонд и на другите меѓународни релевантни финансиски институции. Овој буџет гарантира домакинско и ефикасно управување со граѓанските пари.
педантност во работењето и финансиска стабилизација на државата. Со швајцарска помош до порам номерен регионален развој. За таа цел денеска во владата потпишан меморандум за разбирање. Проектот опфаќа три компоненти за регионален развој: анализа за трошењето на буџетските средства по региони, пари за ранливите категории граѓани, реализација на иновативни и инфраструктурни проекти. Ние мораме средствата прагматично да ги користиме и истите да ги користиме во функција на подобрување на животот и животниот стандард на сите граѓани во Република Македонија, без разлика каде тие и да се наоѓаат на низината територија. Поради огромните развојни разлики и соодветниот одговор на енормното растење на Скопје за сметка на внатрешноста која се празни, многу граѓани се соочуваат со недостаток на елементарни услови во секојдневно живеење. Equity and efficiency. Еднаквост и ефикасност. Димензијата на еднаквоста често се дискутира од перспективата на обштествената цел за возможување на сите граѓани еднакви можности и се однесува на човекови права. Димензијата на ефикасноста се однесува на можностите на граѓаните за зголемување на нивната благосостојба. Зголемен бројот на туристи во септември годинава споредбено со минатата година. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на туристи во септември 2017 изнесува 104.120, а бројот на ноќевање изнесува 242.719. Бројот на туристи во септември 2017 година во однос на септември 2016 година е зголемен за 23,9%, а бројот на ноќевање е зголемен за 23,1%. Бројот на домашни туристи во септември 2017 во однос на септември 2016 е зголемен за 10,3%, а бројот на странски туристи е зголемен за 29,1%. Бројот на ноќевање на домашните туристи во септември 2017 во однос на септември 2016 е зголемен за 23,8%, а бројот на ноќевање на странски туристи е зголемен за 22,8%. Во периодот јануари-септември 2017 во однос на истиот период од претходната година, бројот на туристи е зголемен за 16,7%, и тоа кај домашните туристи има зголемување за 6,9%, а кај странските има зголемување за 23,7%. Во периодот јануари-септември 2017 во однос на истиот период од претходната година, бројот на ноќевање е зголемен за 12,4%, и тоа кај домашните туристи има зголемување за 5,3%, а кај странските има зголемување за 22,6%. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Во Македонија денес помагловитото и студен утро, во текот на денот преовладуваше претежно сончево време и со умерен јужен и југозападен ветер. Утринските температури се движеа во интервал од минус 1 до 7, додека максималните дневни температури до 8, односно до 19 степени. Во вечерните часови и во текот на ноќта повторно се очекува појава на слаба магла. Од сабота повторно под влијание на поле на низок воздушен притисок, дестабилизација на времето и посвежо време со пад на температурите. Во сабота ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Минималните температури од 2 до 10 степени, а максималните дневни температури од 5 до 16 степени. Во недел облачно време со врнежи од дожд. Нестабилно време ќе продолжи и во понеделник и вторник. Почитувани на регионалната телевизија, од ВАГО следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.